Искуства за користење пари од европските фондови општина Виница ќе собира од градот Келце во Полска, град кој за една деценија преку овие фондови го има променето својот изглед, град во кој годишно се одржуваат 70 сајми или преку 200 дена во годината се сајмски, а најголем е сајмот за оружје. Градоначалникот на општина Келце Војчех Љубавски од денес со отворени врати за креирање и размена исклучиво на добри и перспективни искуства помеѓу двете општини. Една од главните работи на почеток ќе биде соработката со Виница во врска со повлекување на европските пари од Европска унија и подготвување на Виница за патот за влегување во Европска унија. И ние почнавме, значи ни помагаше еден мал град од Германија додека влегувавме, додека 10 години сме во Европа, искористивме страшно големи пари од европските фондови. Соработката со ова полска општина веќе е продлабочена во областа на културата, меѓутоа неколкудневната посета на градоначалникот ќе биде насочена и кон перспективите на стопанскиот развој. Го запознаваме со нашата општина, го запознаваме со можностите, со поволностите за инвестирање, ги посетуваме фабриките во Виница, се со цел да оствариме една соработка на бизнис ниво. Секако нема да изостане и соработката во делот на спортот, културата и образованието. За почеток имаме размена на искуства помеѓу Средното основно училиште во Виница и во Келце во делот на машинската струка, бидејќи тие има таму развиена машинска индустрија и школи за машинство. Така да ќе почнеме со размена на искуства во делот на образованието, а секако се радевам дека ќе продолжиме и со сите видови на соработка во Виница. Полска е една од ретките европски земји каде се уште не се вкусени сладките од брендот Винчини. Меѓутоа, после денешната средба, може би ќе се создадат услови за отварање и на овој пазар. Денешната посета на градоначалникот е од особено значење, бидејќи имаме прва официјална посета од градоначалникот Полска, на кој пазар се уште не сме присутни. Разменивме искуства, како е презентиравме нашата компанија и изразивме надеж да понатамошна средба може би во Полска, каде што би можеле да ги презентираме нашите производи. Градоначалникот Љубавски имаше ретка можност директно во производствената линија на Мак Прогрес да ги вкуси производите од Винчини, а во исто време и да го разгледа процесот на преработка и производство во дрвната индустрија, фабриката и салонот за мебел на Мебел Ви. Првиот ден од посетата се заокружи со разгледување на археолошкото богатство од Виничко, лоцирано во музеот Теракота, а утре веќе е најавена средба со амбасадорот на Полска во Македонија.